Одлично време, лесна патека и дружење. Од планинарскиот клуб Јелак Тетово, минатиот викенд ја отворија сезоната со планинарење до Белојшките водопади. Се трудиме да ја доближиме планината до секоја индивидуа, вели Борис Стојановски Цули од ПК Јелак. Тие на планинарењето искористиле прилика и за едукација на планинарите. Според програмата што ја има планинарскиот клуб Јелак од Тетово, за тековната година ни беше предвидено минатиот викенд, тоа е 14-ти, да организираме планинарската тура до Белојшки водопади. Тоа е една лесна тура, кај што имавме и учесници и почетници, така да времето ни беше наклонето, убаво си поминавме, имавме околу 30-тина планинари, меѓутоа заради нели состојбата, познатата состојба со ковидот, се трудевме да ја имаме она физичка дистанца помеѓу планинарите и ја совладавме она висина која требаше до Белојшките водопади, кои се на 1200 метри надморска височина. Убаво си поминавме, луѓето сите кои бевме горе беа задоволни од и временските услови, меѓутоа и од маршрутата која водевме. Се трудиме, значи, како што реков, да имаме предпазливост од ковидот. И истовремено ја искористивме и ова планинарска тура. Некако ние традиционално започнуваме сезоната, ја започнуваме како планинари според програмата, нели, за тековната година, и ја искористивме ова планинарска тура да направиме една едукација на планинарите во врска со благодетите кои ја го пружаат планинарството и другарување со планината. Во планинарскиот клуб има и водичи кои се лиценцирани од Планинарската федерација на Македонија. Држиме едукативни предавања во смисла на храната што треба да се носи во планина, облеката како треба да биде секој планинар облечен, како кои се оние безбедносни ситуации во дадена ситуација, значи во планина, ако човек се најде во непријатна ситуација, бидејќи знаеме планината може 4 годишни времења да се смени. Меѓутоа не е опасноста секогаш снегот, дождот, ветерот и грмотевиците, туку опасноста е и колку е едуциран оној што оди во планина. Од планинарскиот клуб апелираат до сите заинтересирани за планинарството како активност да станат членови на некои од планинарските клубови со цел да се едуцираат за благодетите, но и опасностите кои ги има на планина, но пред се за да се дружат и да го чуваат своето здравје преку планинарските активности.